Наполно ки стече рокот за собирање подписи за независни кандидати за градоначалници за локалните избори. Подписи се собираа за 48 листи за советници, а најмногу 12 имаше во Македонски брод, 4 во Петровец и 3 во Радовиш. 27 кандидати пак до Државната изборна комисија поднеле листи за собирање подписи за независни кандидати за градоначалник. Се уште не е познато колку независни советнички листи и кандидати за градоначалници ќе се гласат на предстојните избори. Конечната бројка ќе биде позната кога општинските изборни комисии ќе ги потврдат листите по необходните проверки, како што предвидува роковникот. Дик треба да ги потврди поднесените листи најдоцна до 14 септември. Политичките партии до сега официјално ги објавија имињата на николку кандидати во регионот. За сега официјално потврдени се имињата на кандидатите од СДСМ. -а. Живко Гошаревски во Ресен, Томе Христовски во Крушево, Лјубе Кузмановски во Новаци и Јасмина Гулевска во могила. Во Кривогаштани за градоначалничката фотелја ќе се борат Тони Затковски од ВМРО ДПМНЕ и Рубинчо Шефтировски од СДСМ. Шпекулациите за останатите кандидати во регионот продолжуваат и понатаму. Па така за Битоло се споменуваат и минјата на председателот на Обштинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ Бурче Димитровски, како и пратеникот Зоран Илиевски, Како против кандидат се споменува името на лидерот на ЛДП Горан Милевски, но и советничката Наташа Петровска која се издвојува меѓу 12-те кандидати кои поднесоа кандидатура во партијата. Во Битола подписи собираа и два независни кандидати, Кирчо Ташков и Јорго Огненовски. Подписи за независни кандидати собираа и Стево Пивковски во Могила, Пецо Мицевски во Новаци и Жарко Златески во Македонски брод. Во Прилеп се уште неизвестна е кандидатурата на сегашниот градоначалник Маријан Ристески, за чи против кандидат во повеќе наврати се споменува адвокатот Жарко Стевановски. На локалните избори кои се закажани за 15. октомври, ке се бираат градоначалници и советници во 80 обштини, како и во градот Скопје.